во рамките на проектот Запознаја Европската Унија, делува европски, кој што е поддржан од страна на општина Струмица, ние од Сдруженијето Новус денес го организиравме последниот настан, односно работилница на тема запознавање со Еразмус Плюс програмата, со што се завршува циклусот на проектни активности, кои што беа за приближување на европските вредности и политики до граѓаните на општина Струмица. Целта на оваа работилница беше присутните учесници да ги запознаеме и информираме со Еразмус Плюс програмата и можностите што ги нуди таа за студирање во странство и обучување во странство со користење на нејзини грантови. Програмата се базира на идејата дека инвестирањето во образованието е клучот до човечкиот потенцијал и тоа е без разлика на возраста и на образовното ниво. Сметавме дека е потребно да организираме работилница на оваа тема, бидејќи нивото на информираност, особено кај младата популација, беше на ниско ниво, па затоа сметаме дека со оваа работилница придонесовме да ги информираме учесниците со функционирањето на Еразмус Плюс програмата. Оваа прилика исто така сакаме да искористиме и за да информираме јавноста дека во склоп на овој проект имаме предвидено и изработка на студија базирана на истражувања, анкети и интервјуа, која ќе биде презентирана пред јавноста до крајот на тековната година. Ние воедно ќе продолжиме и да промовираме европски вредности и остануваме на ставот дека потребен е поголем ангажман од цивилниот сектор и од институциите за промовирање на европските вредности од локално ниво, па потоа се продолжи на државно ниво. Така, во целост би имали и држава, но и граѓани кои што се подготвени и мотивирани да ги споделуваат европските вредности. Што точно представува Еразмус програмата? Еразмус Плюс програмата представува, таа е еден од европските фондови, каде што организациите може да аплицираат, па преку нив младите да добијат можност да студираат во странство, да има размена на студенти, размена на искуства, исто така и организираат специализирани обуки во одредени земји кои што се финансирани од самата програма. Со тоа се возможно, со користење на нивните грантови, како што реков, да се посетуваат тие обуки во странство. Дали е прва ова работилница на оваа тема? Да, прва работилница и затоа баш ја организираме, бидејќи младите не се доволно запознаени со оваа тема. А сметаме дека има многу можности за користење. Рековте студија како фундамент кој Да. ми откриете што конкретно опфаќа таа студија? Дали елабориравте внатре европскиот систем и младите од Македонија? Што конкретно опфаќа таа студија кој што веќе ја работите велите анкети, истражувања, што на кој насоки? Така, истражувањето конкретно се базираше на да го определиме нивото колку граѓаните се запознаени, колку се против или за членство во Европската Унија, дали сметат тие ќе имаат некои бенефиции од членувањето во Европската Унија или пак дали има некои други можности за Република Македонија како држава. Исто така испитувавме и сето тоа и нивото на младата популација, дали тие се запознаени со Еразмус Плюс програмата, со Horizon 2020, со Косме, со програмите за поддршка на мали и средни претпријатија што ги нуди Европската Унија. Па со тоа би сакале да утврдиме на што да се фокусираме и во понатамошни проекти, во натамошни истражувања, кои да бидат следни теми на работилници, на обуки, сето тоа. И што покажува резултати? Стремишни сакате во европските семестри? Па да, позитивни се резултатите, повеќето граѓани се за членство во Европската Унија. Информираност, како што рековме, веќе е на ниско ниво и затоа ги работиме и овие работилници.